Охрид сам по себе е музеј. Во денешното издание на емисијата ТВ Музеј ќе го проследите разговорот со новинарот и публицист Владо Ангеличин Жура. Ќе зборуваме за Охрид некогаш и сега. Господине Жура, вие сте еден вид хроничар на Охрид. Може да се каже и историчар на градот. Сите, се што имате податоци, информации за стариот Охрид, за поновото време во градот, се имате регистрирано. Дали на фотографија, дали во книга. Имате зад вас богато творештво. Да. Голем творечки опус. Речи си повеќе од 50 години, може да и 60. А мојата прва љубов беше радиото. Значи, тога беа ретки радиостаниците. Радио Охрид почна со работа некаде 57-та, јас 59-та се вклучив како 10-годишно, 12-годишно детенце во детските секции. И потоа премина во младинската како соработник, па после работев како уредник на младинската програма, како средношколец. Потоа заминав на факултет и сакав да студирам новинарство. Многу ме влечеше. Во тоа време беа ограничени можностите. Можеше само во Загреб чисто новинарство да се студира, а и материјалните можности беа скучени. Што решив да се запишам во Скопје на економски науки. Но тоа не значи дека не продолжија моите врски со Радио Охрид. Во Радио Охрид продолжив како прв диск джокеј, тога тешко се наоѓа плочи такви, да речам, музика да им презентираш на слушателите. И едно време бев така поканет да работам како преведувач во Холандија, а Холандија беше одскошна штица, да речем, кон Англија, тога Битлз и Ролинг Стоунс и се тамо да идаше од западот. Овде и ова го кажувам дека тоа беше пресуден момент јас да се свртам кон историјата на Охрид. Затоа што кога отидов на тој запад на кој му се восхитував, да речеме, имав можности преку викенди да одам до Париз, до Лондон, да живеам во Амстердам, да посетувам да го видам сето она за кое што сум учел, што сум коптил во животот. Да речеме сликарството на Ван Гог, на Рембрандт, па музиките, кажев вам, на составите англиски, исто така и делата на Ками, на Бовоар, на Жан-Пол Сартер, омилените мои писатели. И кога ги согледав сите тие работи, сфатив колку народот и таму сиромашен со знаење за Македонија, за Охрид, и тоа некако разви во мене како, ако може да се речи, позитивен национализам, да си го ценам она нашето вроденото, сметав дека и ние сме дел од таа Европа и треба и европјаните да знаат нешто за нашите цркви, за нашите корени, за нашите сликари, за нашите писатели. И кога се вратив, ме чекаше работното место во Радио Охрид и продолжив како соработник во културната рубрика. И тога почнав да работам претежно на емисија од културата. Културата преку... се чини, културната област во редакциите се чини дека е најкреативната. Најкреативната заради тоа што се разликува, треба да им објаснам на гледачите. Имате простор, значи, за тогашното време и денешното. Тогаш една представа, еден настап мораше да се изгледа од почеток, мора од генералната проба предходно, да се сними разговор со уметниците, утредента се отиде на премиера и премиерата да се изгледа до задната секунда,
да се одбројат и бисовите. Значи, информацијата што ми ја пружавме на слушателите мораше да биде потполна. За разлика од денес, кога гледам едно 20 на портали, копи-пейст прават. Мислам, ја земат едната вест од некоја редакција подготвена и сите 20 истовремено ја објавуваат без една точка за прекаменување. Затоа тврдам дека тога креативноста беше и даваше некаква сатисфакција. Можда не материјална, ама така морална. Застанавме кај културната редакција во Радио Охрид, што таму правевте една од култните емисии во радиото, кое што за жал веќе згасна, е емисијата Реликвија. Мака сега јас, тога се основа еден весник, Езерски глас, пишувах репортажи, претежно со странци, бидејќи странските јазици ми беа слабост, а осеќа слабост и кон музиката, и кон, кон сите културни настани. Тога почнав јас да се занимавам и со проучување на обичаите наши тукашни, минатото, поготово 19-тиот век, почнав да се занимавам и со генеалошки врски помеѓу истакнати охриѓани, да речиме. Ме интересираше таа поврзаност, како може толку умшчина да имат во охриѓани во 19-тото столетие. Да дадат такви беседници, такви поети, такви... И така почнав да истражувам која е поврзаноста, да речиме, на Парличета со Коста Абраш. Бабата од Парличета била од Абрашовци. Па после омилен поет ми беше Ристе Симче, внук на Парличета од Керка, од Деспина. Тој Христо Попсимов, посегашно, тогашно охридски Ристе Симчуше. 37-мата имаше прекрасни книги написано во Загреб на охридски. Ама сакав да се обидам не само преку радио, туку да заминам и во печатените медиуми, да работам во вестници. Заминав војска, морав да го служам воениот рок и во Холандија, да кажам, патем. Работев како новинар, како дописник во некој списанија и во војска. И кога се вратив по служувањето на воениот рок во Радио Охрид, веќе беа настанати, а во Охрид некој обштествено-политички измени, јас тогаш решив да се посветам на вестници, да работам во вестник во областта на Сдруженијот труд. Тога имаше Охрид големи предпријатија со по 3000 вработени и тие издаваат своји вестници. Например, Трудбеник имаше 3000 вработени, над кои 1000 во Чехија, Чехословачка тогаш, на денеска Чехија. И секој требаше да биде информиран. Тој е еден тираж од 3000 парчина, така. И еден херој тоа за Драговиќ застава, еден Емо, еден Отекс. Братство, имаше да. Големи, колку она. Ама љубовта кон... Не велам дека таму не дадов максимум од себе си. Дури ја освоив и најголемото општинско признание негде 1985 година за областта, во областта на културата, информирањето и уметноста, седмоневирската награда, така се викаше тогаш. Ама љубовта кон микрофонот и кон радиослушателите ми остана така животна определба и одново, негде 91-93, тој период, се вратив на радиото со култната Реликвија. Која што беше и најслушана меѓу сите. Да, беше многу слушана. Прво беше во утрински, па после во вечерен термин. Еден час траеше, мислам, во среда, па траеше некаде 130-40 емисии. И сега, за жал, Радио Охрид не постои повеќе, за голема жал моја. И на сите се разбира, до година ќе славевме 60 години од постојањето, ама емисиите се зачувани на касети, на вакви касети, и тие сега се дигитализираат и одат на Радио Охрид 24. И се достапни преку интернет на поширок круг на ова слушатели. И се уште се актуелни, бидејќи посветени беа на Охрид, а тоа е безвременска тема. Што конкретно од Охрид
им понудивте на слушателите тогаш и ви сега преко репризните изданија? Охрид е уникатен град. Не го тврдам тоа заради природните убавини или кои се исклучителни и историското минато, кое е многу значајно не само за Македонија, во секој поглед и за пошироко, и за Балканот. Охрид дал многу видни имена. Мене ме заинтересира начинот на однесување на старите охриѓани. Ние треба да имаме на ум тука дека Охрид, за разлика од другите градови во Македонија, со навлегувањето на османските освојувачи, варош како јадро на христијанското население останал нечепнат. Муслиманите не се населиле во тој дел од градот. Останал обграден со 4-5 порти градски и животот си продолжил да се одвива како што се одвивал до тогаш. И сега некаде во 19. век, крајот на 18. и 19. доаѓа до процут на трговијата. Охрид бил многу безбедносно место за живеење. И се развива трговски односи со Западна и Источна Европа. Значи, охриѓани одат на трговија по 3 месеци со карвани, со камили, со коњи, одат во Виена, отворат таму своји представништа, оттам одат на саеми во Дрезден, во Лајпциг, Германија, тргуваат со Одеса, тргуваат со Трст, со оглед дека станале малку несигурни патиштата кон драч и префрлење со брод за италијанските градови Анкона и Трст, трговијата се одвивала претежно преку Виена, преку Белград, Виена и така. Е сега, не само што носеле таму и што купувале стока, туку купувале и, да речам, начин на живеење, така? И тој го пренесувале во своите семејства. И тогаш јас открив дека убавината на Охридската староградска песна. Сметав дека Охридските староградски песни представуваат еден вид мала новела, приказка, ама вистинска приказка. Во нејзе се раскажува не само животот, да речеме, или судбината на некоја, да речеме, на деспина, која била деспина. Се раскажува обштествено-политичкиот систем, за кого може да биде тмажена, за кого не може. Се кажува дека стопанот во фамилијата била мајката, матриархатот. Таткото бил тој што морал доди да обезбеди екзистенција на семејството, но столбот на фамилијата била Хирамана, се викала, господјата мајка, најстарата, мислам, жена во фамилијата. Таа одлучувала и за мажачка, и за... И во сите песни вика Кира Савета, Кира Деспина, Кира Марије, никаде таткото не е така. Ке ме граби нане, не викат... Никој не викат по таткото. Так. И то ми беше многу интересно и то сакав да им го прикажам на пошироката јавност, не само во Охрид, туку и надвор. Со развојот на техниката јас преминав и на телевизија. Тие десетина охридски песни кои беа забележани во светот на музичкиот свет на Европа, уште пред 80-90 години, јас ги преточив прво во радио емисии, потоа во телевизиски истории. Така. Некаде сум прочитала дека сте и еден од основачите или основач на охридските трубадури. Колку има вистина во тоа? Вака, сега јас кога се заинтересирав, тога бев доста млад, тога немаше грамофонски плочи, имаше само една плоча од најпоследната тајфа охридски трубадири од Климе Садило, една плоча издадена во Нјујорк, на Бродвеј. Една лонгплей плоча со 5 песни, една имаше, мислам, Југотон Загреб издадено. Други песни немаше. И јас тога со голем ентузијазам се обратив до тогашниот музеј. Виктор Плевнеш беше покојниот директор. И тој се сети дека во етнолошката збирка имало некои заинтересирани етнолози од Холандија кои снимале ленти и ни позајми. Тога лентите да им покажам на гледачите како изгледале. Вака. Тие беа карти, јас со ножички и со селотип ги лепев парче по парче и ги зачував песните, барем фрагментарно, и им ги понудив на тогашните музички тајфи.
Најпозната беше од Кузман Стефанија, ама и тоа морам да го кажам дека охридската чалгаџиска тајфа се состои само од жичани инструменти и како удиралки се користи дајре. Значи тука влегуваат три кеманина, односно виолини, уд и лаута. Како пет жичани инструменти и дајрето како додаток. Е со оглед дека некои од свирачите биле лејчари, со лева рака го свиреле гудалото, не може таков професионалец виолинист денеска да долови таков звук заради позицијата на гудалото. И тие чамчи на така викани ора беа нешто најпрекрасно што сум слушнал до тогаш. И тоа сакав да им го презентирам, зашто таква музика не се свири ни во ресен, таму мандолинчина, примчина, во битола, знаете, во негде зурли тапани, негде армоники. Ова. Ние го имаме охридскиот специфичен. Така, и тога се решив да поможиме некој повозрастни охриѓани од банджовци, имаше еден рушан, сега не ми текнуваат имената на сите, ама иницијатор, голем ентузијаст беше покојниот Стојан Златановски професорот и тој така формира и извлековме едно 30-40 песни од Заборав, кои ден денеска се популарни. Так, да се вратиме на новинарството и публицитетот. Вие голем дел од она што сте го истражувале, копајки по минатото на Охрид, го имате и публикувано. Не се. Не се, но најголем дел од она што веќе го имате откриено. Да, јас... А и пред вас предпоставувам стои и натаму обемна работа. Имам огромен материјал. Не го собира во компјутерот, морав да купам сега од 2 терабајти додатен дел да можам се да складирам, а се надевам дека некогаш ќе видат бел ден. Значи, ги имам посетено. Имав можност во Брисел да бидам во архивите, во библиотеката, некои документи. Во Скопскиот архив и во Ману имам истражувано, имам во Белград, а најповеќе во Софија. Специјално одевте за да специјално истражувате? Да. И имам донесено, не знам точно, треба да видам низ архивата, илјадници тога се филмуваја. Микрофилмови се даваат, документи кои се однесуваат на минатото на Охрид. И тие ги имам предадено во музеот, во историското деление на Заводот и музеј во Охрид. И од тие поинтересните, помалку познати, а кои се однесува на животот во Охрид во тоа време, на некои непознати моменти од живеачката, ги презентирав токму во таа емисија Реликвија. Која, иако не работе во Радио Охрид, ја работе со голем ентузијазм, така, полно години. После ми дадоа да водам една емисија во сабота на вечер за викендите, значи од 10 до 12, по 12 до 2, мали ноќни муабети, сојавување со видни личности од културата на градов и така. Ова не остана незабележено, дури јас се изненадив тие емисии што ги правев како новинар, видоа бел ден не само во градов, туку и на повеќе локални телевизии низ Македонија да публикувани. Па дури за моје големо чудо ме покана да бидам и гостин на грчката телевизија Државна ЕРТ, во некоја емисија Балкан Експрес, мислам се викаше. И ми беше смешно, беше митувана во лето, а снимана беше во зима. И кога беше тоа, зашто се зборуваше о емисија? За Охрид. Та Балкан Експрес беше емисија отворена кон сите балкански држави, посветена на културата, на уметноста, на историјата. Сигурно целта беше да привлече туристи од таму, не знам, ама тие повеќе обрнуваа внимание на Србија, на Хрватска, да не останит запоставена Македонија. Посетија една емисија, бев поканет, ми сторија вака чест. Па и, и турската оваа државна телевизија ми се обрати тога.
Еден филм се снимаше, ме покана да бидам протагонист, односно да кажам некои работи за Охрид и за минатото од исланѓанецот Сигурјон Инарсон, се викаше името е име. И проблемот со името на Македонија и во него зедов учество. И така. Да кажам, исполнет. Многу... Те користили и други странски медиуми, печатени медиуми, како извор за Охрид, за убавините на Охрид? Секако. Јас имав слабост кон јазиците, бев полиглот, работев како преведувач од англиски и француски во Холандија. После лесно ми одеа така и италијанскиот, и шпанскиот, и другите јазици. Па дури имав чест и да, јас од мал, да кажам, се занимав и со фотографија. Тога југословенските простори ти дава широки можности за компетиција, за надпреварување. И нашиот фотоклуб од Охрид, со нашите ентузијасти, победувавме дури во Сплит, и во Загреб, и Лјубљана. Носевме така. И стекнав некое име и имав чест да пишувам дури и каталози за познати светски фотомајстори, како Ги Фулон од Франција, човек кој 50 години прави колекција споредбени снимки Охрид-Париз секое лето, како се живее во Охрид, како се живее во Париз, па имаше две самостојни изложби во Охрид, чи промотор бев јас, и таму даде споредбени слики, црно-бела техника, како изгледа, да речиме, еден јадичар, шо фаше Рипчина во Охрид, како на сена, како се сушат пљачки пенџери на Фортомчина во Париз, како овде и така. Многу интересно. Промотор сум и на доста дела, и рецензент, да. И, рецензент и промотор дела, на колеги, да. Вака на Томислав Тунтев му бев за Светиот Завет, Завет, што ми причинува особено задоволство, нејче колегата Стојановски, мислам, две-три книги так, му так. Бев промотор. Посветен исто така на... Па и мене, на... ми, за мене пишувале Никола Бошале, Поп Стефанија, Драги и така. Овдека имаме една книга, тоа е Жура за Жура Охриѓан и многу добро ја паметат оваа книга. И ова е еден вид реликвија. Така, ова не беше наменета да биде книга. Ова пред се беше наменето да биде, во прво време сакав да биде еден почит, односно омаж код мојот татко, кој често пати знаеше нешто да запиши, јас тоа го сметав дека е скрибоман, дека неважни работи пишува, откако почина, после 10 години од неговата смрт, јас ги најдов тие прибелешки, ми се видува многу интересни, бидејќи опаќа еден период од неговото раѓање 1916-та до заминувањето во партизани, Втората светска војна 1941, период кој не беше познат за Охрид. Ние од Илинденското востание прескокавме на Втората светска војна и ми се видоа многу интересни неговите работи, бидејќи тој тука се... Вие рековте, јас сум хроничар. Не сум хроничар, можам појќе да речам наблюдувач и наратор за некои работи. Сакам од настрана да ги пуљам работите, да ги... презентирам, а не јас да се истакнувам во прво лице како учесник. Така. И ова беше многу интересна и јас сметав само да оставам два примероти за моите синови. И затоа крстив Жура за Жура, демек татко ми, што ми остало клетие, аманет мене, како завет, да им гостувам и јас ними. Значи, ова е двосмислено. Дали ова јас за татко ми, како почит, или јас на моите синови, како оклетие, тоа што ми го оставил татко ми. Многу интересна книга. Првото издание беше 500 парчина, пламна за една недела. После правевме второ издание и тоа 500 парчина. Повеќе не сакав да го, бидејќи е пишувано на варошки говор, затоа што тоа го обработува периодот меѓу двете светски војни, тога не беше македонскиот литературен јазик, така? Така, го практикувате во вашите дела, да, во светскиот дијалект. И
А достатна е на интернет и до сега вака покажале интерес негде на 3500 читатели. Содржи корисни информации, да, податоци да, за да. Минатото на градот. Точно. Ова не е единствено ваше дело. Имате и други, еве да почнем од последните, тоа е... Да, тоа е последната. Видос, Райската убавина. И овде имате... Со градоначалникот Бакрачевски, при една средба ме замоли да направам нов водич за Охрид. И тој водич, да го најдам за момент, изгледаше вака. Со понови податоци, другите беа застарени, како би им го приближиле на еден популарен начин на туристите што треба да видат во Охрид. Јас почнав од площадот кај Летница и како да се движат преку старата улица Самуилова, значи болничките цркви, Света Софија, чорбаджиските куќи, па нагоре по Папарница од едната страна, театарот од другата страна, Перевлепта комплексот, па се така до Плаошник. И после поважни работи, тука се вметнати секако издавачот вметнал и убава храна, убави вина, интересни работи што можат туристите да ги најдат овде. Така. Е сега таа беше книга наменета за секој, вака да речем, турист. Градоначалникот се носише со мисла да Бакрачевски да се направите на монографија за Охрид во која на популарен начин, не на научен, да им се доближи она редкото во Охрид. Што го има, што не мислам да бидат споменувани години, историски факти, научни некои... Нешто што се памти. Нешто што е најинтересно за еден обичен посетител на Охрид. Да речеме Света Софија, најме дека е грандиозно дело како црковна архитектура, ама малку се обрнува внимание дека е тоа единствената црква во која се насликани седумте први папи римски, заедно со седум архиепископи патриарци православни, а меѓу ними се насликани Кирил Методи и Свети Климент. На друго место во светот не може да се види, мислам, католички и православци. Тоа е еден од моментите. Или, например, имаше некој... Например, многу мало се знаеше за Охрид како еврејска општина, дека тука се родени големи умови кои оставиле длабок како Јехуди, Бен Маскони, кој оставил голем длабок белек на целокупната историја на еврејството. Па тука се дадени парцијално. Например, ние знаеме дека Охрид бил седиште на патриаршија, односно подост на архиепископија, ама многу малку знаеме за архиепископите. Така, тука се дадени. Па Охрид имат... Ниједна црква нема толку светци како што имат Охридската црква прогласена. И цркви, така, ама и светители, заслужни, мислам, кои и ден денеска се чувствуваат. И така, во таа... Со таа намена беше издадена ова. Со наслов, овде на англиски е, Охрид, Лихнит, The Divine Beauty, Божествена убавина, со убави фотографии, нови текстови, нови податоци. Така. Так, низ Охридската калдарма уште едно дело, исто така Охрид. То младинскиот совет на времето... Вие сте еден од авторите на да. Ова дело. Покрај брат ми Гоце, кој ги има обработено црквите Охридски, тука се опфатени и песните. Колема риджат и чинам историјата, настанот. Песната за Деспина. Да, за Деспина, така позната. Па не знам дали кои се другите песни. Да, има тука. За Фросина е има на англиски, Фросина седит на чарда, која била Фросина. Ова е двојазична да. Книга, на мените исто така и за туристите, но и за охригјани, особено за помладите генерации. То сакав баш да го споменам, дека книгата «Жура за жура» ми изненади
покрај археичниот, да речам, говор старски, старозамански, многу привлече внимание меѓу младите читатели. И се уште се барат од помладата публика. Покрај старата која се подсети на тие времена, многу е барана и од младите. Како да копнеат до тие времена, како да чувствуваат некоја... Вие сте носталгичен по минатото на Охрид, по она што веќе сте го поминале? Не сум носталгичен, ама ми не достигаат никој работи. Ми не достига летница каква што беше, ми не достига, да речиме, чинарот. Многу ми не достига. Чинарот ми беше центар на животот во Охрид. То горостасно растение ми будеше и стравопочит, кој ќе поминев, ама и тука беше, како да речем, корзото беше, се знаеш, од корзо кој ќе речем од летница до чинарон. Тука секој намерник дојдеше да се слика, немаше турист кој не ќе дојдеше да се слика покрај чинарот. Тука беше изворот на животот, не знам дали знаете, тука беа првите чешми и дори имаше еден надпис од 1827 година, го имаше напишано некој персиски поет, и тој вака имаше напишано, сега ќе парафразирам, она што не му успеа на Александар Македонски, да ја пронајди водата на животот, односно на бесмртниот живот, му успеа на Джелаледин, на Джелаледин Бек, да им донесит од бистра и ладна вода од планината Летница на Охриѓани, да го сгасат, жетта да ја сгасат. За чинарот и доктор Бошел е во своите дела, нели еден свој извадок има посветено, греф ми беше за чинарот, споменувајќи ги невремињата кои што така, дополнително така, покрај штетниците го уништија ова... Ме зачудува фактот, да речиме, на времето луѓето биле помалу, да не речам, школувани. Сега, речи се, во секое село имаме факултет, така? И секој ден слушаме се срушила црква, се урнала гранка, испаднале фреските, бараме средства, пари да ги зачуваме, а тие неуки, прости, да речемо, денешен поглед гледано вака, нам ни ги оставиле со 700 години, 1000 години, да сведочат за нашето минато. Ме зачудува таквата денешна негрижа, како така, како сите некако се затворивме во кожурци, како да представува, сите си имаме дали своји гајлина и многу ми фали дружењето. И тоа го надоместувам преку Фейсбук. Сега преку социјалните мрежи тоа сакам. Ама не е тоа. Виртуелните пријатели знаат да ти помогнат и вистински, кој ќе имаш мака, поготово во овие подминати години, кој ќе ти требат некој лекарски, да речам, помош, да свршиш некоја работа или... И за многу други работи ми се наоѓаат, макар да се непознати пријатели, онака виртуелни. Ама работата е, ми фали онај присниот контакт, да седнам, да се напијам кафе, да се напијам, ама и тоа не ми представува веќе задоволство. Имате една разлика на времето, кога бев млад, кој ќе седнам да се напијам кафе и сега. Сега или ќе сгрешит порачката, или ќе дојдит со задоцнување, па ладно ќе ти го донесит, или ќе ти речит, немаме таков чај, немаме таква пијачка. А јас сакам да се подсетам на тие. Времињата се менуваат, но и луѓето се менуваат. Да, луѓето многу се менуваат. И чаршијата го има изменето својот лик. Сега повеќе не е старата калдарма, сега имаме замената е со нови модерни плочки. Колку ви фали таа охридска калдарма? Вие се уште газите по неа? Да, горе во Варошов немаме бекатон многу. Тоа се... Автентичноста е тука сочувана. Јас имам таа привилегија во утринските часови да подизлезам и да се подсетам на младешките дни, мислам на кога бев ученик, и да прошетам низ Варош и Месакастро и Кошишча, и да сегашнава техника, напред ќе оден електронска технологија, секој телефонче имат убав, убава камера. За волја на вистината и вие сте во чекор со техниката.
Мора. Со фотографиите што ги... Не само заради фотографиите, туку сегашниот телефон ти овозможува да се слушни со пријатели кои дали заради децата или заради свој потреби заминале од Охрид и се наоѓаат, да речеме, во Нагасаки, во Нов Зеланд, се наоѓаат во Чикаго, во Лондон, Амстердам, Шведска и преку овие апликации WhatsApp и таму месенџерот и Viber може да се слушниш по секое време па и да се видиш. И затоа ги користам. Инаку јас гледам од позитивната страна. На пример, вие во брзање од секојдневно да остварите секојдневна екзистенција. Јас сум сега пензионер и немам такви проблеми и можам да забележам и полжавот како се движи, и мравките како се движат, и цвеќе во некој камен како никнало и тоа да го вековечам со телефонот и да го презентирам на социјалните мрежи ако да му го разубавите денот на така вашите и сметам дека сум ја постигнал целта со тоа. Ме радува ако некој не ми значат многу лајковите, ама ако ќе видам голем број, тоа значи дека некому му се свидело и не ми прават лице, туку на вистина. Оно што е интересно за вас е што со години наназад ги изработуват и семените стебла. На почетокот од емисијава ја кажавте, нели таа жилба да копате по минатото, да ги осознаете релациите, кој со кого бил роднина, кој со кого се движел. Сето тоа го имате вие како бекграунд, значи имате доста обемен материјал истражувајќи на ова поле. Имам, тоа е многу макотрпна работа. Имам огромен материјал собрано. И ме радува што имат ентузијасти на тоа поле. И во Охрид, и во Македонија, кои го истражуваат тоа. Јас сум самоук на тоа поле. Почнував, например, кој ми биле дедо, баба, прадедо, прабаба, каде оделе на визити, која ни била семејна слава, да речеме, Светија Танасија. И после во кој куќи се во Охрите Светија Танасија, семејна слава, значи сме биле во некој роднински. После кај сме ние кумој, кај се нашите роднини, кумството, кај се парчелите, тога секое верошко семејство имало лозје. Така, и со кого сме деленци, лозјето, така можеш да. Ама имат и некои семејни тајни што некој не сака да излезат на виделина и затоа се... Чувате за вас, предпоставувам, не? Затоа се двоумам дали можам да соберам храброст таква работа да објавам, да публикувам како книга. Ама стојам на располагање секој ако нешто го интересира, ако имам такви податоци да му ги преотстопам. Господине Журе, аз ви благодарам за одвоеното време да бидете гостин во Тава музеј. Секогаш ми е мило, вакав, макар да во последно време, откако синовите тргна по своите деловни патишта, да речам, јас малку се повлеков, пензионерски. Да. Но сепак, јас верувам дека вие нема да останете рамнодушен на овие работи на Охрид, кои секогаш... Не, и понатаму имам некои проекти, наскоро ќе чуете, ќе имат некои... нови она, не сакам да се истрачувам пред иницијаторите, ама и јас ќе бидам дел од тие настани, пријатни, што ќе го популаризират, ќе придонесат за поголема популаризација на Охрид. Благодарам уште еднаш. Благодарам и јас. Ја проследивте емисијата ТВ музеј. Ви благодарам за вниманието.